Неколку години поред доаѓаме на Тиквешкото езеро во моментите кога се порибува. И оваа година, еве, декември месец, на 19-ти, на денот на Свети Никола, на заштитникот на рибарите, доаѓаме овде, има една голема акција за порибување на Тиквешкото езеро. Фрлени се млади, сосема доволни по должина риби крап, со цел да се направи порибување на езерото. Со нас е концесионерот на Тиквешкото езеро, господинот Ацо Митев. Аце, како помина оваа акција денеска? Па нормално, како секоја година, во истиот термин, согласно законот и согласно договорот за порибување, вршиме порибување со видот крап. Добро. Тоа е предвидено со закон. И тоа го правиме секојаш крајот на декември, од повеќе причини, а најмногу поради една причина, за да има време до пролет, до март, април месец, рибата да се прилагоди во дивите води, пошто таа, бидејќи таа доаѓа од репроцентар. Таа нема одбранбена моќ, не знае да се заштити. Доколку ја порибуваме, како некоја пракса што има по некои други реки и езера, мај месец, април или јуни, кога сите рибари се на терен и ја изловуваат. Таа риба не е навикната да се бране, бидејќи од затворен простор доаѓа. И затоа ние практикуваме секојаш на крајот на годината во декември, кога нема посетеност од рибари, ладно е, краток е денот, рибата има време да се прилагоди и на тој начин да се зголеме рибниот фонд. Така да и денеска таа работа ја завршивме. Со нас овде е инспектор, си ја брка неговата работа. Со нас се луѓето од акватика, од каде што вие ја земате рибите. Да, акватика е регистриран репроцентар за производство на крап. И тој порибуваат низ сите риболовни води во Македонија. Ние веќе 20-та година поред имаме договор со истата фирма и порибувањето го вршиме преку нив. Односно набавката на рибата. Како сте задоволни од нив? Не, супер, нема грешка, рибата е исправна, здрава и така. Инспекторите, тоа е задолжително на секој порибување да присуствува инспекторот од Државен инспекторат за земјоделство. Се изготвува записник, се констатира состојба и процедурата е таа. Каква здравствена состојба е рибата на Тиквешкото езеро, да го искористиме вашето присуство? Па здрава е рибата. Нема болести, нема помор. И покрај тоа што е ниско нивото на водата, добро, ама нема некои загадување моментално така од висок степен. Така да чиста е рибата. Тоа Кој е вашиот коментар за ниското ниво на езерото? Штета има, голема штета има од ниското ниво. Штета трпат, сите трпат скоро. И аквакултура, овие одгледувачи на кафезно одгледување, и спортски рибари, и рекреативни рибари, и собственици на викендици, пчелари, манастири, цркви. Значи има некаде 20 засегнати страни кои имат проблем од ниското ниво. Пример, езерото кога е во полн водостој, должината му е 30 км, Добро. а сега е 15, значи на пола. Површината е од 14 км квадратни, паѓа на 6-7. Значи напола паѓа. На ваша иницијатива минатата година и со поддршка на градоначалникот Митко Јанчев одржавте неколку состаноци со цел да се подобри состојбата, да тоа минимално ниво на езерото биде постигнато. Имаме ли шанси оваа година да се надеваме на поубави моменти? Шанс има секогаш, ама дали ќе се искористи, тоа е прашање. Значи, треба да се заземат надлежните. Значи, тоа е основно. Знаеш како е поговорката? Кога човек сака да заврши некоја работа, ќе најде начин да ја заврши. А ако не сака, па 300 изговори ќе најде. Така да ние се бореме, вака, како што спомнав, 20 има засегнати страни, али најголемиот товар треба локалната самоуправа да го понесе. Значи градоначалникот со советот и пратениците од овој регион, бидејќи се фаќа 5 општини, Тиквешко езеро, како Неготино, Росоман, Градско, Демир Капија. И треба секако највише кавадарци. И треба факторите од кавадарци, они да се заземат за таа работа, да притиснат кај треба Министерство за животна средина, кој беше уште надлежен, значи ЕСМ, е така, они се главни. ЕСМ, главни во смисла, главни што најмногу трошат вода. Да, ја експлоатираат вода. Ја експлоатираат најголема количина од водата, ЕСМ електростопанство троши, хидроцентралата.
сега, кога би се постигнал таков договор да се намале потребувачката на вода за производство на електрична енергия, тогаш би били задоволни сите 5 општини, нели, сите корисници на водата, на рибниот фонд, на собствените викендици. Сега не може да ги користат ни за одмор, ни за рекреација, ни за викенд. А овде денеска е чист воздух. Денеска така се погоди времето, празник, убав ден, и ете се поклопија денеска некои работи и супер е. Али посетеноста е минимална, нема посетеност, пошто е ладно, денот е краток. И кога би се постигнал кога би се постигнал некој договор за летно и зимско ниво на Тиквишко езеро, тогаш се би било во ред. Тогаш и ќе се инвестира, и ќе се инвестира, и ќе се проширува и некои туристички објекти, локали, некои гостителски. Си најдат свој. Да, сега што сега. Прво патот не е направен, 1 километар пат, 5 години го правиме истиот Мојавец, се тука сме во место. Па добре, а подонадежните да направат нешто со патчето. Па сигурно надлежните треба да се заземат. Ние се инвестираме на собствена рака. 3 пати до сега го правиме патот со собствени средства. И така да и не само патот, и други имаме нели работи што сме учествували, али не може само граѓаните да се користат за давачки према државата и према општината. Значи мора општината и државата да им овозможи. Луѓето коли со кршија тука по овие дупки. Тоа е невозможно. 1 километар на 3 метра ширина со години да го правиме истиот Мојавец. Па луѓето за еден ден згради прават. Што гледаме по телевизија, нели некои примери од Кина, ваму намо за 24 сат. Ние не можеме да наредиме. Митев речи 90 или 80% од количината на краб е од Тиквешкото езеро. Дали како стопанска гранка, риболовот е доволно, има добар третман во државата, или пак Министерството за земјоделие, односно за животна средина, или економија, може да се заземе оваа гранка да заживее? Основно е водата. Добре. Значи, доколку има вода... Джабе правиме муавет ако нема вода. Ако нема вода, значи се паѓа во вода, што викаме, нели? Да. Значи, ако нема вода, кога би имало вода, овие капацитети има можност да се зголемат, да се дуплират. Да. Затоа што Македонија не располага со кој знае какви води и риби. Знаеме сите, јадеме 90% замрзната риба по маркетите. Од Виетнам. Од секаде замрзната риба. И дури може и непознато потекло да има некоја, али не е битно. Виетнам, Босна и така. Битно е дека нема свежа риба, консумна риба, во свежа состојба, во жива состојба. Кога би било високо нивото, тогаш ќе се овозможи и тоа граѓаните да може да се снабдат ефтина риба, свежа и да заживее домашно. Ќе бидат поздрави малку, нели? Епа, секако. А рибата е... Значи, рибата е здрава храна, се рачуна. Здрава храна се рачуна. И затоа треба, значи, инфраструктурата, патот, нели, ако не можеш ти да стигнеш или тешко стигнеш до целта, тогаш што е ефектот? Ако се кршиш и кола и време губиш и се. Значи треба патот да се направи малку. Добре. И нивото на водата да се покачи на едно пристојно ниво, кое би ги задоволило сите, и тогаш има услови за не само за риби, 300 атракции може по водата. Има водени спортови колку сакаш. Глисери, надпревари, скутери, надпревари, скијање, пливање, маратони. Се има. Гледаме нели пракси по другите држави како се прави. Можеме тоа да го применуваме и тука, ама треба некој да се заземе за тоа и да го реализира тој. Како концесионер на Тиквешкото езеро, кога се лови риба со сите салтанати, дозволи? Ама риба се лови цела година. Едино има еден месец во текот на годината. Кој месец? Забрана поради мрест. Обично е од кај 2-3 мај. Добро. Па Кога е мрест? 30 дена. Али и тогаш не е целосна забрана. Ловат ли сега рибарите риби? Не. Нема се. Се е студено. Ладно е времето, краток е многу денот и празници се сега и овој период. Не, после таму од крајот на февруари, почеткот на март, зависи како ќе биде времето. Се пријавуваат и да си набават дневни, односно месечни дозволи за риболов? Да, тоа си тече, тоа е тековно, не е тоа проблем. А и видо луѓето дека не може без дозвола, санкциите се, казни се големи и
не му се изплаќа за ситни пари да се влечкат по судови, да плаќат тешки казни и адвокатски трошки и така да. Добро, една порака како концесионер на крајот на овој разговор за нашите гледачи. Порака, значи да се грижат луѓето повеќе и за животната средина околу крај брежјето, значи да не се фрла отпад. Имаме пракса рибари, многу на прсти се бројат тие што вака отпадот го собират и го носат со себе. Значи може преку 90% го фрлат отпадот. Се научија малце да го. И затоа значи апел нека се регулират со дозволи, отпад да не се прави многу покрај езерото и да не се прави штета на рибниот фонд, затоа што рибниот фонд не е за една сезона, за една година. Рибниот фонд за постојано треба да биде, значи постојано. Ако се лове помалку, ама нека има постојано. Не е сега дојде еден рибар да фане денеска 50 кила, Добро. а после следната година па да нема риби. Оти може да се деси, ако дојде до исцрпување на рибниот фонд, државата да донесе некој закон со одлука да се забране целосен мораториум 10 години. Да нема никаков риболов. И тоа сите губат. Така е. Сите губат. А вака добра дестинација за рекреација. Доволно е да уживаш покрај водата кој е убаво времето, нели, и да не фанеш или минимално да фанеш риби. Доволно е што го дишаш воздухот, нели, покрај вода, секогаш е здраво да се престојува. И затоа сите треба да се грижиме на некој начин. Ние сме, нели, носители на таа, да. али секој треба Помалце да се грижи за да може езерото да остане да живее. за постојано. И тоа е. Благодарам на разговор. Молим, благодарам и јас. Почнуваме гледачи толку оваа наша мала мини емисија која ја посветивме на порибувањето на Тиквешкото езеро. Добра порака господинот Митев на крајот ви даде. Почитувајте ја и ќе биде се воред. Ви посакувам среќни празници и се нејубаво.